Бугарија ја поддржува братска Македонија, но доколку договорот за добрососедство целосно не се почитува, Македонија може да се соочи со блокада на секое поглавје од преговарачкиот процес, порача бугарскиот премиер Бојко Борисов по Загребскиот самит ЕУ Западен Балкан. Борисов вели, Софија јасно ги кажала условите за Македонија да биде примена во Европската Унија. Ние први ги подкрепихме за НАТО. За кој не ги подкрепихме? Как да излеземе и какво да кажем? Ще сме македонци накрая, това е да кажем. Обичаме ги, уважаваме ги. Най-братски съвет бих им дал да не си поставят неизпълними условия. Да тя един път им каца на рамо. Най-приятелски им казвам. Борисов вели дека неговата земја цврсто се држи до историјата, а тоа многу јасно било запишано во договорот. Според него и покрај ветувањето за помош и соработка кон Западен Балкан, слушнал недозволиви изјави за неговата земја и евреите во Втората светска војна. Особено ме заболя за тоа че България е фашистска држава, не е спасила македонците, а само българските евреи. Тоа е гавра с българския подвиг на българския народ, на българската църква. За историчарот Тодор Чепреганов, ваквите изјави на Борисов не се ништо ново. И покрај договорот за добрососедство, од Бугарија се уште имаме условено почитување, смета Чепреганов. Вели Борисов не треба да се навредува од историските факти. Дали него поминаа патот на понижување, на конфискации, на депортации низ цела Бугарија. И затоа мислам дека за тоа прашање не треба да се обреке кон македонците. Затоа што ние тоа прашање сме го абсолвирали. Тие беа дел од оноа што значеше сојузник на Хитлер, на нацистичка Германија, го извршија холокаустот во Македонија, самите, и за тоа не може да им се прости. За коментар на изјавата на бугарскиот премиер се обративме и до еврејската заедница во Македонија. Оттаму посочија дека во моментов не може да ги коментираат изјавите и дека за тоа дополнително ќе изградат став и ќе го соопштат.